Со поглавјето 23 кое се однесува на правосудството и фундаменталните права, земјава денеска и официјално го стартува скрининг процесот во Брисел. Експерти од Европската комисија овие два дена пред македонскиот и албанскиот преговарачки тим ќе го образложуваат целокупното законодавство за овие сфери. Генералниот директор за проширување и соседска политика на Европската комисија Кристијан Даниелсон, стартот над подготовките за членство на Македонија во Европската унија го најави како почеток на најинтензивниот ангажман во нашата долга врска. Состанокот за денешното поглавје 23 е фундаментално, не само поради тоа што е тоа новата преговарачка методологија на Европската комисија со новите земји кандидати, туку дека токму реформите поврзани за правдата и владењето на правото се условите поставени од Советот на Европската унија за ефикасно почнување на преговорите со Европската унија во јуни 2019. Од Центарот за европски стратегии Еуротинк објаснуваа дека се работи за прва фаза од скрининг процесот, пошто до крајот на годината треба да се помине и во втората фаза, а тоа е билатерален скрининг помеѓу земјата која пристапува и земјите членки на Унијата. Директно ќе се споредуваат двете законодавства и ќе се направи еден план за тоа што во периодот што следи ќе треба да се случи. Значи, конкретно сега се отвара 23-ка, најверојатно наредно ќе се отвори 24-то поглавје и јас мислам дека и до крајот на годината полека ќе се отвараат сите поглавја поединачно. Со приемот на Бугарија и Романија, Европската комисија започна пракса на отварање на поглавјето кое се однесува на правдата со сите други земји аспиранти. Како што велат од Еуротинк, и Македонија не е исклучена од таа пракса, со оглед на слабите резултати што ги покажуваше на ова поле изминатите години. Сведоци сме последните неколку години колку скандали имаше во антикорупција во Македонијата, колку скандали имаше во правосудството во Македонија, колку проблеми имаше со човек со фундаменталните права, така да секако дека и ние спаѓаме во групата на држави која што треба многу да работи за овие процеси да се стават на прав пат. Процесот се очекува да заврши до јуни 2019-та, пошто треба да започнат и преговорите за членство во Европската унија.